Почитувани, во собраниска процедура влезе предлог законот за спречување и заштита од дискриминација. Ова законско решение ќе обезбеди ефикасна регулатива која воведува принципи на еднаквост и ефикасна заштита од секаков вид на дискриминација. Новиот закон е целосно усогласен со правото на Европската Унија и меѓународните стандарди и за него е добиено позитивно мислење од Венецијанската комисија, како и сите граѓански организации кои работат во оваа област. Со него се прошируваат основите, се менува и подобро се дефинира поимникот и дефиницијата за дискриминација. Преку новиот закон се зајакнува и капацитетот на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, а незините надлежности се прошируваат во насока на превенција. Критериумите за избор на членови на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација гарантираат дека ова тело ќе бидат поставени професионалци на кои основната грижа ќе им биде заштитата на граѓаните. Предлог законот за спречување и заштита од дискриминација е важно законско решение кое е во интерес на граѓаните, за еднината на нашата држава, но и за целокупното општество. Затоа ги повикуваме пратениците од сите политички партии во собранието да застанат зад овој предлог, да добиеме ново ефикасно законско решение кое ќе обезбеди целосна заштита од секаков вид на дискриминација. Како парламентарно мнозинство, остануваме посветени на интересите на сите категории граѓани.